150 бездомни лица го посетуваат пунктот за бездомници во Момин поток при Црвен крст. Огромен број наши сограѓани кои минусните температури би биле принудени да ги преживеат на улица, ако не постоеше овој пункт за бездомници, кој веќе 13 години се грижи за една од најранливите категории на граѓани во нашата земја. Драгана Лазаревска од Црвен крст за точка споделува загрижувачки пораст на бројот на бездомни лица. Самата пандемија од COVID-19 го зголеми бројот на бездомни лица за плюс 50%, така да на досегашните 100 бездомни лица имаме 150 бездомни лица. Непосредно пред крајот на 2020 година, тимот на Црвен крст кој се грижи за бездомните лица го отворил овој пункт наменет за нив и веќе 2,5 месеци функционира со полн капацитет. Но последните две недели се навистина загрижувачки кога зборуваме за временските услови и преживувањето на бездомните лица во истите. Знаеме дека оваа недела и минатата недела градот Скопје и Република Северна Македонија ја зафатија температури на минус 18 Целзиусови степени, така да секое лице треба да биде згрижено во еден топол простор, да отворено се и женското и машкото одделение и на досегашните 32 легла наменски и со цел се преполовени на 16 легла, каде што во долното машко одделение може да бидат згрижени 8 бездомни лица и во женското 8. Тоа е така направено, се со цел да се одржи она постојана и дозволена дистанца од 2 метри. Тоа е се така направено заради пандемијата од COVID-19, за да и самите бездомни лица кои што преноќуваат во стационарниот дел да бидат заштитени на некој начин меѓу себе. Лазаревска истакнува дека целиот тим е пресреќен поради фактот дека досега ниедно од 150-те бездомни лица не заболело од COVID-19. Може меѓу нив има асимптоматски случаи, но дека некои позначајни симптоми се појавиле кај некој од бездомните лица, не затоа што сепак они би побарале помош првенствено кај докторот кој што е достапен како профил во пунктот за бездомници. Црвен крст ги отвора вратите за бездомните лица во секое време. Овој пункт работи 24 часа, каде што постојано има дежурни мобилни тимови кои се грижат за потребите на бездомниците. Бездомниците може да бидат тука, значи да си име дозволено да бидат буквално згрижени во текот на целиот ден. Интересот на бездомниците е не е да останат во текот на денот тука, затоа што сепак си имаат и они некои тековни свои обврски задолженија, што кон себе и што кон останатите пријатели и институции, така да голем дел од нив знаа да го поминат и поголемиот дел од денот надвор од пунктот, но ние сме тука отворени 24 часа. Он кога и да сака да се врати, ќе има секогаш дежурна и стручна екипа која што ќе го прими, дали за лекови, дали за храна или за било која консултација, за да може да се реализира со стручниот тим. По пополнување на капацитетот на пунктот во Момин поток, кој е намален поради пандемијата на COVID-19, лицата бездомници кои имаат потреба од згрижување, но и преноќување, не се оставени на улица. Сите останати лица се прави по приоритет и проценка од страна на социјалниот работник и психологот, изнаоѓање на соби, каде што на најургентните интервентните корисници на пунктот за бездомници може да се плати, има опција од страна на Црвениот крст да им се плати соби под кирија, барем во оние најладни температури. И втората опција е транзитната соба, која што од страна на Црвениот крст пред да почнат сите оние студени екстремно ниски температури негде на почеток на декември опреми транзитна соба во прифатилиштата станица Чичино село, каде што е соба која што е добро оплемената и опремена со кревети, душаци, сунгери, кебиња, јастуци за да може да прими во најладните температури од 3 до 6 бездомни лица. На крајот на денот повторно се бара од властите малку повеќе да се погрижат за оваа целна група, која речиси да е заборавена од општеството. Би била сликнам да ако расте понатаму бројот на бездомните лица, да се отворат, да речеме, повеќе можности за нивно вработување. Затоа што тоа се лица кои што се работоспособни лица, кои што заради одредени причини паднале на маргините, на дното на општеството, но тоа не значи дека не можеме да им подадеме рака и дека меѓу нив има, дека меѓу нив нема добри, да речеме, занаечи, лица кои што работеле на некои раководни позиции и можеме повторно да им ја дадеме таа можност да се издигнат. Она што нам ни преостанува за крај и да посетиме на основното човеково право. Право на живот.